Вардарци одлични на репрезентативните настапи. Терзик во најдобриот состав за ноември и декември во Сеха. Стоилов и Дибиров добија признание од град Скопје. Головите на Радичевик и Дембеле меѓу најбавите постигнати од крилна позиција. Четири вардарки во изборот на најдобрите според Хендел Планет. Здраво! Прво издание за оваа година. Јас сум Ивана Блажевска, ова е Вардар ТВ. Започнуваме. Во ова емисија ќе ги видиме најинтересните моменти од надпреварите на машкиот и женскиот ракометен клуб Вардар во изминатата година. Наши гости во студиото ќе бидат Гордана Нацева и Мирко Спасески. Започнуваме. Легенда на женскиот ракомет во Македонија, долгогодишен капитен на женската репрезентација и на поранешниот кометал Ѓорче Петров. Сега ја гледаме како председател на женскиот ракометен клуб Вардар. Гордана Нацева, добро дојдовте во Вардар ТВ. Добар ден, благодарам. Благодарам за убавата најава и за можноста да позборуваме за Вардар. Од временска дистанца, рече се една година, како гледате на освоеното трето место на ЖРК Вардар на Final Four-от во Лигата на шампионите во Будимпешта за сезоната 2013-2014 година? Да. Вардар успеа како дебитант на предходната сезона да се пласира во самата завршница на елитното европско надпреварување Final Four-от и на тоа гледам како еден голем успех, бидејќи практично непаметен во историјата на Лигата на шампионите од еден квалификант, како што бевме ние, кој го помина квалификационскиот турнир во Салерно, да стигне до самиот Final Four. Сметам дека како за прва година беше тоа извонреден успех, бидејќи успеавме да го реализираме она што беше првичен план на тимот. И уште повеќе што на вистина за клубот, за сите нас беше предизвик и за играчите, и за луѓето што сме во клубот, и за собственикот на клубот да се биде во историскиот прв Final Four во женска конкуренција во ракомет на Европа. Ние успеавме тоа да го направиме. Македонија преку Вардар беше дел од елитата во ракомет во Будимпешта
во мај оваа година. Како што треба да биде за еден ваков клуб. Така. Гер минатата сезона ја одбрани Европската круна, така. Но сега ја нема Катерина Булатовик, но сепак сте посилни за Петра Кометарки, така. Алена Ихнева, Олгар Черна Иваненко, Ања Алтхаус, Барбара Лазовик и која заборев Андреја Бенезик. Така, така. Така. Како председател, така. Кажете ни ги амбициите на клубот, желбата и начинот на кој треба да се остварат резултатите за цртани за оваа година. Така, ви благодарам. Вие поставивте неколку важни точки и амбициите, и желбата, и начинот. Амбициите и желбата се, желбите се јасни, меѓутоа начинот секогаш е рецептот и да се одбере вистинскиот начин, значи дека тие што го водат клубот, играчите и сите луѓе што се вклучени во клубот, успеваат да ја постигнат целта. Како и да е, во уводот кажавте дека Гер е шампион актуелен и Гер веќе неколку години во ред е клуб кој е нај, да речам, мокен во ракомет на Европа, најдобро организиран и Варда планира ова година да го нападне. Не заради тоа што ја нема Булатович. Булатович не е повредена и Булатович не е надвор од ракометот, таа е се врати во незиниот клуб во будучност, така да го засили тој противник. Гер се среќава со сериозни проблеми во однос на повредите. Нивниот прв лев бек е повреден. Голманот ќе го проширува семејството, значи има некои моменти кои нас не одат во прилог, меѓутоа да не забораваме дека и Вардар исто така оваа година, при крајот на годината, да речем, имаме проблеми од таков тип, повредени играчи и тоа прилично голем број. Меѓутоа, како и да е, тоа нека не звучи како оправдување. Вардар има високи цели и ова година. Ние мораме да го повториме и сакаме да го повториме резултатот од минатата и да се качиме едно скалило повеќе, а тоа би значило финал, односно финале во Final Four. Пак ќе речам, ќе биде тежок патот, веќе Вардар не е изненадување, факторот изненадување за нас не важи, веќе сме тим кои сите се многу сериозно го сваќаат. Имињата што ги имаме ми даваат за право да вистина претендираме на самиот европски врв, меѓутоа за да се постигне целта, многу фактори треба во исто време да ни одат во прилог. Се надевам дека и покрај незадоволителниот старт што го имавме оваа година, ќе успееме во наредниот период да се консолидираме и да успееме да го постигнеме оно за што сега зборувам. Да. Вашите поранишни су играчи. Да. Кастратовик, Будимир, Велкова, Радуловик. Так, так. Они се сега тренери. Зошто да. Вие не тренавте по нивниот пат? Ви благодарам што ги спомнавте. Тоа се мои колешки кои секогаш ќе имаат посебно место во моите живот, да. Размислувања и живот. Со нив бев дел од еден успех што ми се случи и заеднички го направивме тоа. И се гордеам со нив што се одлучија да бидат тренери, да бидат да водат дечиња. Еве Индира и веќе во самиот европски врв се надпреварува со машки тренери кои се вистина многу поискусни од неа. Не е лесно, меѓутоа успева во тоа. Значи, ќе кажам дека се зазема за една професија која е многу захтевна и треба многу посветеност. Јас се гордеам со нив, мислам дека успеа да го скршат мразот и да го отворат патот на многу жени кои се и бивши ракометарки да тргнат да влезат во спортот и после ракометните кариери, бидејќи сметам дека во врвниот спорт е многу важно како ракометарките кои не се веќе активни ќе се вклопат во после ракометната кариера во нормалниот живот. Ракометарките и колешките кои ги спомнавме се трудат да го направат тоа и мислам дека засега одлично им оди. Јас кога ги гледам на терен, навистина ми е драго и се гордеам со нив. И им посакувам многу успех и да речам да станат дел од некои сениорски тимови. Дали ви недостига времето како играч на теренот? Знаете како, беа години на многу одрекување и многу напорни тренинзи. Времето беше ти го планира некој друг, не ти. Имавме еден извонреден тежок режим на професионален живот и беше многу напорно. Долги години таков еден ритам те умара и умствено и физички.
Јас право да ви кажам, не ми недостига. За сега сум задоволна што сум на терен, меѓутоа од една друга перспектива го гледам, ја гледам целата оваа работа. И задоволство ми е практично да не сум испуштила еден ден, да не се појавам на тренинг, макар тоа било на многу кратко, бидејќи јас знаев што значи кога некој од раководството на тимот ќе покаже интерес и ќе се појави на тренинг, дека ние вредиме, за нас некој се грижи, така сакам и јас во Вардар да знаа дека раководството на тимот стои за играчите и во добро и во лошо ја дава поддршката, се со цел да ја оствариме заедничката амбиција. Неизбежна е паралелата со кометал Ѓорче Петров. Што е слично, а што различно сега во Вардар? Да, кометал е една точка во мојот живот на која секојаш ќе се сеќавам. Кометал ми е возможно едно уникатно чувство со освојувањето на Лигата на шампиони. И после тоа за мене беше прашање на време кога ќе кажам стоп, бидејќи со кариерата, бидејќи она што значи сон, јас го реализирав кога во моментот на 19 мај 2002 станавме европски шампиони и тоа во Скопје. Вардар е сега нов предизвик во мојот живот, нешто што го прифатив и самата не бев свесна како сето тоа ќе изгледа, меѓутоа веќе 3 години сум практично до април во Вардар и веќе навлегувам во целата ова работа, сметам дека секогаш може и подобро, меѓутоа она што е разлика, ќе кажам, кометал во тие услови се работи за една временска дистанца од 15-тина години и повеќе. Беше клуб кој прв ги дефинираше сериозните професионални стандарди во спортот во Македонија. Меѓутоа, Вардар го диктира ова на европско ниво. Значи, Вардар има извонредни услови и она што е потребно и што ни е доверено на нас како луѓе кои го водиме клубот од страна на собственикот на клубот, е да размислуваме само на постигнувањето на резултати. Бидејќи ние навистина нема за што друго да се грижиме. Инфраструктурата е поставена, организацијски добро стоиме, условите за играчите се обезбедени, единствено недостасуваат, односно треба да се стремиме кон резултати. Мислам дека ќе можеме тоа да го направиме. Имаме знаење, имаме услови, мислам дека прашање на време е кога Вардар ќе биде европски шампион. Се надевам набрзо. Се надевам. Како што споменавте за условите на еден клуб, Вардар доби свој дом, тоа е спортскиот центар Јане Сандански. Што се значи за еден таков клуб да си има свој дом? Па да, супер, на претходното прашање можеме да се надоврземе со ова што сега го дефиниравте. Вардар навистина доби еден свој дом. Спортскиот центар Јане Сандански би можела да кажам дека е едно елитно спортско здание. Извонредни можности за подготовка на спортистите нуди самиот комплекс. Од салата, големата сала која што е за надпреварите, преку малата сала која исто така е функционална за надпревари во домашно првенство, преку извонредниот спа центар кој со елитна опрема, до сега моментот на спа центарот и хотелот, значи сето тоа нуди едни услови за секој врвен спортист да ужива и со задоволство да го работи тоа што го работи. Во женскиот спорт нема дилеми, тоа се недобрите услови што ги има, бидејќи еве и сега како сум со Вардар имав прилика да патувам. Може би само Гер, пак ќе речам дека е клуб кој ги има може би истите услови, меѓутоа пак ќе речам Вардар е број 1 во ова. За машкиве тимови не знам, меѓутоа од она што го слушнав од представниците на Веспрем, од представниците на пивоварна Лашко, од Целје и од другата елита што доаѓаше во спортскиот центар Јане Сандански, ќе речам дека се воодушевени од она што го нуди Вардар. Јас благодарам за гостувањето. Ако дозволувате, Ивана, јас би сакала, бидејќи е почеток на новата година, на оваа сезона, би сакала да се заблагодарам на сите луѓе кои беа дел од Вардар, на сите луѓе кои се вложија себе си во Вардар за да стане ова што е, на публиката, на медиумите кои не подржува и кога сме добри и кога не сме толку добри.
Вардар останува отворен за соработка со сите. Уште еднаш благодарност до сите кои беа дел од Вардар. Јас се беа благодарам и на вас што бевте дел од ова наше дом, да го наречам наш дом тука во студиото на Вардар ТВ. А следно што ќе погледнеме е тоа што домот на Вардар, спортскиот центар Јане Сандански, се збогати со капацитет. Го има својот спа центар и спортска медицина. Да погледнеме. Медицинскиот центар е како дополнување каде што ќе може да се направи медицински третман на нели сите оние повреди, подобрување на физичката подготвеност. Станува збор за одделение за тестирање проценка на здравствената состојба со комплетна проценка на целиот локомоторен апарат, кардиоваскуларниот систем и другите органски системи, кој што ќе биде отворен не само за професионалните спортисти и рекреативците, туку и за целата наша популација, затоа што освен што ќе се обавуваат оние со закон регулирани спортско-медицински прегледи на 6 месеци, кои што се добива потврда способен за тренинг и надпревар, ние ќе го шириме и моментално најновиот проект тренд кој што се шири во светот и во Европа. Користиме современа технологија од Siemens, HP Cosmos, Biodex, InBody. Моментално имаме на пазарот едно од најмокрите машини за рехабилитација, тоа е Текар, ќе има електростимулација, ласер стимулација, магнета терапија и ќе имаме кинезитерапија. Девет ракометари на Вардар минатата недела имаа свои репрезентативни настапи на подготвителните надпревари кои беа одиграни во пресрет на светското првенство во Катар, кој ќе се игра во периодот од 15 јануари до 1 февруари. Филип Лазаров, Немања Прибак и Владо Недановски постигнаа по два гола за репрезентацијата на Македонија во победата против Израел со 39-37. Во листата на стрелци се запишаа и Стојан Честојлов, кој упати еден прецизен удар, а голманот Петар Ангелов мечот го заврши со 4 одбрани. Русија убедливо ја совлада Србија со 37-30 на подготвителен меч одигран во Доха. На овој надпревар настапија четворица вардарци и сите се запишаа во листата на стрелци. За репрезентацијата на Русија настапија Тимур Дибиров, кој постигне 4 гола, а Чибурин и Шешкарев придадоа по 2. За репрезентацијата на Србија настапи Илија Бутовик, кој заврши како трет стрелец во српскиот состав со 4 гола. Сеха ГСС му одаде признание на нашиот Стефан Терзич за одличните настапи во последните 2 месеца. Десниот бек на РК Вардар е вбројан во идеалниот тим за ноември и декември, покажувајќи дека оправдано ја добил шансата на местото на Алекс Душебаев. Терзич постигна 10 гола против Металург, продолжи со 8 против Борац и на крај постигна 5 на гостувањето кај Никсе. Сето тоа беше доволно 20 годишниот србин, прв пат откако е во Вардаровиот дрес да добие вакво признание. Град Скопје ги прогласи најдобрите спортисти во 2014 година, а меѓу нив место заслужија вардарците Стојан Честојлов и Тимур Дибиров. Македонскиот репрезентативец е избран за еден од 10 најуспешни сениори за 2014-та, меѓу кои е Јулија Николик од ЖРК Вардар. Дибиров пак доби награда за најдобар странски спортист за годинава која што помина. Семејството Вардар беше најнаградувано. Покрај споменативе, признанија добија Индира Кастратовик за најдобар тренер во екипна конкуренција и ЖРК Вардар како најдобра екипа. ЕХФ ТВ направи избор на најубавите погодоци постигнати од крилна позиција во есенскиот дел од Лигата на шампионите во женска конкуренција. Нова листа се најдоа погодоците на две ракометарки на Вардар, левото крило Јованка Радичевик и десното крило Сираба Дембеле. Двата гола беа постигнати против црногорскиот првак Будукинос. Екипата на ЖРК Вардар во 2014 година го оствари најголемиот успех во својата клубска историја, откако двојната круна во домашното првенство ја надополни со пласманот на завршниот турнир во Лигата на шампионите, што се одржа во Будимпешта. Вардарки со исто темпо продолжуваат и во новата сезона, во која изборија пласман во главната фаза од елитното надпреварување, а во домашниот шампионат се без конкуренција. Ваквите резултати беа остварени благодарение на одличната екипа која има на располагање тренерот Индира Кастратовик.
Потврза за тоа и номинацијата од ракомитниот портал Handball Planet на 4 ракомитарки на македонскиот шампион во изборот на најдобрата во светот за 2014-та, како и тимот на годината. Нова листа се најдоа вардарките Сираба Дембеле, Андреја Пенезик, Андреја Лекик и Јованка Радичевик. Како гостин го имам и председателот на најтрофејниот фудбалски клуб Вардар, господинот Мирко Спасевски. Добро дојдовте во Вардар ТВ. Добро ве најдов. Вие сте еден од постарите членови во фудбалскиот клуб Вардар, кој можеме да кажеме дека целата ваша кариера е помината во ФК Вардар. Кажете, направете ни една мала ретроспектива од вашите почитоци па се до денес. Мојата кариера во Вардар започна 1987 година. 8 години настапав во фудбалскиот клуб Вардар, од кои две бев и капитен на екипата. Во тие 8 години освоивме 5 титули, од кои 3 бевме шампиони на Македонија, а 2 бевме победници на купот. По завршувањето на фудбалската кариера, добив понуда да работам во фудбалскиот клуб Вардар во маркетинг агенцијата. Потоа, по 2 години, на инсистирање на тогашното раководство, ме замолија да бидам помошен тренер и воедно и фудбалер на Вардар. Во тие 6 месеци, значи кога бев во Вардар, Вардар се представи во добро светло. Потоа во мојата кариера имам една година, значи како извршен ова како спортски директор бев во фудбалскиот клуб Вардар. А сега од почетокот на оваа година со доаѓањето на господинот Самсоненко сум и председател на клубот. Како што напоминавте, бевте капитен на клубот, па во маркетинг менеджер, сега сте председател. Да. Која позиција најдобро се снајдовте? Па секоја позиција во свое време си има своја тежина. Значи, како фудбалер, значи имаше една тежина, како работник во фудбалскиот клуб Вардар, поточно како маркетинг менеджер, и сега како председател. Во секоја функција, значи во свое време, значи се давав 100% од себе, сакав да бидам, значи на нивото на кое Вардар го заслужува. Своевремено бевте капитен на моќниот Вардар кој се носеше со секого во првата југословенска лига. Денеска Вардар е добро поставен организацијски клуб кој располага со добар играчки ростар. Кажете ни колку можеме да очекуваме за оваа евросезона и за евроквалификациските настапи. Овој Вардар заслужува да игра во Европа. Во овој Вардар, речиси целиот тим е репрезентативен. Вардар во оваа сезона се очекува, значи да го освои шампионатот, значи да биде шампион на Македонија и
во најмала рака, значи да пройде едно до две кола во евроквалификациите. Со малку повеќе среќа, се надевам, ако не ова година, во наредните години, значи Вардар да се пласира во Лигата на шампиони или во Лигата на Европа, во групната фаза. Тоа господинот Самсоненко со своето вложување го заслужува. Дали тоа се вашите планови за воиднина за фудбалскиот клуб Вардар? Вардар треба да го достигне нивото кој го заслужува во моментов, како најтрофеен македонски клуб. Плановите се Вардар што подобро се представи во Европа, да биде што поблиску до европските клубови, по сегашната поставеност и по сегашните вложувања на господинот Самсоненко, Вардар тоа го заслужува. Во изминатите емисии, извршниот директор господинот Самуил Симов најави отварање на тренинг центар за фудбалскиот клуб Вардар. Што значи за еден клуб да има свој дом? Ова е прв пат од своето постоење фудбалскиот клуб Вардар да има свој дом. Во план, значи, е изградба на тренинг центар со капацитет од 20 соби, со два фудбалски терени, со спа центар, со соби за одмор, значи, со ресторан. Во моментов, значи, за потребите на фудбалскиот клуб Вардар, минатата недела беше отворено фудбалското игралиште во спортскиот центар Јане Сандански, кој ќе биде на користи на фудбалскиот клуб Вардар. Во план е, значи, да се реновира помошното игралиште, да се изградат поточно три мини терени со димензии 60x55 и да се направи управна зграда. Тоа ќе биде за потребите на младинските категории на фудбалскиот клуб Вардар. Се надавам веќе во новава година дека плановите ќе се реализираат. Јас ви благодарам за гостувањето. Вие, драги гледачи, не заборавите, следната недела, 11:15, Вардар ТВ. Чао!